со жив штит пред возот. Патниците кои утро во сакале додат кон Скопје застанале на пругата револтирани затоа што возот имал премалку класи и бил преполн. Виси судбината на стотина стечеци од Велешка порцеланка, се уште немаат добиено решенија со кои ќе се знае дали ќе земаат паричен надомест или не. Велешките лекари утре на избори ќе се бира ново раководство за лекарската комора. Гласачкото место е во болницата. Нова драма на железничката станица во Велес. Револтирани патници кои утринава патувале кон Скопје со жив штит го блокирале возот од Битола. Незадоволството на патниците кои одат на работа во болница, на факултет или во училиште кулминирало откако виделе дека возот кој имал само две класи на станицата во Велес пристигнал преполн и практично немало место за патниците од градов. Затоа решиле да застанат на пругата со намера да не му дозвола да продолжи. Натегањето траело околу 30 минути. По толку време пристигнала интервенцијата на полицијата, која ги оддалечила луѓето и направиле пат за возот. Патниците кои утрово по телефон ни ја раскажаа драмата, вела дека ова не е прв ваков случај. Слична блокада имало и вчера. Посебно се револтирани, што од неодамна железницата реши да ги поскапе билетите за 50%, а патниците освен поголем трошок за возврат не добија ништо. Напротив, и натаму се возат во стари и дотрајани класи, често беспарно и место за седење. Денеска најавија дека за утре планираат протест, доколку повторно во утринскиот воз нема место ниту да се качат во него. Виси судбината на стотината стечајци од Велешка порцеланка. Се уште немаат добиено решение со кој ќе се знае дали ќе земаат паричен надомест или не. Денеска повторно дојдоа во Центарот за вработување и разговараа со раководителот, но оттаму не добија конкретен одговор. Тие инсистираат дури решенијата да бидат и негативни, па така ќе можеле правдата да ја бараат преку суд. Сите до еден сме спремни да даеме кривична пријава на директорот. Да, на бюрото. Да, затоа што решенијата од Министерството за социјала и труд ги проследи директно до подрачава единица во Велес. Тој треба да решава за тоа дали видите ги добиете парите, негова одлука. Гледајќи ги документите, исклучиво негова одлука. Што тој објаснува? Зошто не ги потпишува? Не ги потпишува пона, ние што можеме да сватиме, очигледно има проблем со својата совест. Раководителот на агенцијата изјави дека решенијата не ги потпишал бидејќи се уште немал изграден став. Стачајците најавија дека од утре цело работно време ќе го поминуваат во просториите на агенцијата, се додека конечно не ги добијат решенијата. Заедно со раководителот денеска закажаа средба со велешкиот пратеник Илија Димовски. Колегиве мои се со намера да секој ден, така речено цело работно време го минат тука, до кога не оствариме средба со Илија Димов. Мислам дека не Илија Димов не е тој што ќе ни реши проблемот, но ајде, чекор поната. 4 години стечајците од Порцеланка се борат да го остварат своето право на паричен надомест од државата. Сами докажуваа пред надлежните институции дека фабриката била во државна собственост кога биле напуштени од работа. Битката ја добија и на управен суд, кој негативното решение на првостепената комисија го врати на повторно разгледување. Ќе се бира ново раководство за лекарската комора. Утре ќе се одржат општинските избори. Во сите градови се избира председател и делегат. Во Велес гласачкото место е во болницата. Сите доктори, дали се приватни или државни, треба да дојдат на своите избирачки места. Значи, информирајте се, колеги, испаднете и нека биде масовно нели вашето излегување на гласачките места. Сметам дека она кое што минејки низ Македонија, сум го видела во изминатиот период, да колегите им недостасува информација, им недостасува координација. Значи сите доктори од Македонија бараат да имаат една комора која што ќе биде отворена, транспарентна и каде што ќе се дискутира за професионални проблеми. Во Сдруженијето на приватни лекари сметаат дека сега комората не ја врши својата работа, не одржува контакти со здравствените работници, активностите се тајна, нема транспарентност во работењето. Сите овие проблеми треба да се надминат со изборот на новото раководство.
Во изминатиот период, она кое што ни недостигаше на сите беше информација од страна на Лекарската комора. Сајтот не работеше со години. Многу ретко, значи годишни соправенија се правеа еднаш. Софтверот кој што е во Лекарската комора сметам дека треба да се промени. Нормално ние, иако сме значи членови на Сдруженијето на приватни лекари, дел од тие доктори кои што се овде членови, се членови при комисии на Лекарската комора. Одредени комисии работеа многу активно, во зависност значи како ќе ги доставувате проблемите, но одредени комисии многу малку беа активни и она кое што недостасуваше е вистинската информација и вистинската грижа. На секои 4 години се бира ново раководство на Лекарската комора. Од Сдруженијето на приватни лекари се надеваат дека утрешните избори ќе поминат во најдобар ред. Единствен проблем бил неажурираниот список на лекари. Поради ова, можно е некои да не го остварат правото на избор. Нова серија обвинувања од политичките партии на тема злоупотреба на службената положба и незаконска исплата на пари за патни трошоци од страна на поранешната директорка на Основното училиште Свети Кирил и Методи. Од ВМРО-ДПМН и денеска подсетија дека опозицијата во Советот била против кога се гласала за вршната сметка на училиштето за 2011 година, со што јасно го поддржувале незаконското работење на директорката. ВМРО-ДПМН преку Советот покрена постапка за расветлување на случајот и одговорноста на директорката, затоа изгласа заклучок со кој ги повика токму надлежните институции да го испитаат и расветлат случајот со незаконската исплата на патни трошоци на поранешната директорка на Основното општинско училиште Свети Кирил и Методи. Уште еднаш упатуваме апел до институциите за целосно расветлување на случајот. Иронично, но токму Социјалдемократскиот сојуз и нивните советници не дадоа поддршка на овој предлог. Со тоа Социјалдемократскиот сојуз јасно кажа дека е против надлежните институции да го расветлат случајот и застана во одбрана на ЦНВ. Ваквите наоди ги демантираа од СДСМ во писмена реакција, вела дека власта во недостиг на идеи ја губи врската со реалноста. Именуваната директорка не била никогаш член на СДСМ. Со оглед на тоа што ВМРО-ДПМН ги има сите механизми на власта во нивните раце, опозицијата ги повика, согласно законите да постапат и доколку утврдат било какви неправилности, да ги санкционираат. Фрлената ракавица од СДСМ за дуел помеѓу велешките пратеници за сега не е прифатена од ВМРО-ДПМН. Повторно протестираат вработените во земјоделскиот комбинат Џумајлија. 10 месеци не зеле плата, не добиваат сини картони, а не одат ниту на работа. Овие луѓе се акционери во фирмата, имаат 49% од акциите. Бараат надлежните институции да им објаснат што се случува со комбинатот. Значи, едно од главните барање е решавање на статутот на вработените. Бидејќи вработените нити се вработени, нити се примат плата, нити се работи земјата, значи не го знаеме кој е статутот на вработените, затоа барање подхитно, значи да дојде некој, дали агросиндикат или сите кои се надлежни тоа за да го решат статуто на вртени. Исто така бараме за да се приспита продажбата, на кој начин се продажба, кој што купува, а што изнас. Сметаме дека нема, на оваков начин ако се изнася, ако и ако се распродава, нема ништо да остане за вработените. Сега комбинатот нема стопан. Неголемиот акционер Зоран Даневски е во бегство, а банките ги активирале хипотеките. Вработените обвинуваат дека неконтролирано се разграбува имотот на фирмата. Секојдневно се изнесуваат земјоделски машини и не се знае каде се носат. Вработените од ноември се на принуден одмор, не добиваат плата, а не се платјаат ниту придонесите. Па лошо, видите, без пари, кој како ќе живее без пари? Децата на школа се вале плачат од дома, нече да тргнат на школа, дет нема што да им даја на баничка да купат тука. Школата, срамотно е. При златна визба, при златна флашара, при златен млин, блокови неорани, непосејани, лозе некроено, значи, прачка не осечено, и така се тоне пропаѓа Џумајлија и не знам што ќе биде. Денешниот протест е предупредувачки. Вработените во комбинатот најавуваат дека наскоро ќе го радикализираат. Се закануваат дека ќе го блокираат патот кон Штип. Вработените сметаат дека фирмата може да работи успешно, но е потребно квалитетно раководство.
да се обезбеди храна за бездомните кучиња. Ова е целта на Сдруженијето за заштита на животните обезбеди живот преку поставување на донаторски кутии во кои граѓаните ќе можат да остават доброволен прилог. Една таква кутија, одреден период е поставена пред влезот на оваа продавница за животни. Граѓаните во неа ги оставаат донациите. Собствениците пак секое утро ги хранат бездомните кучиња кои се во околината. Така беше и денеска, уште на првиот повик, тие дојдоа да се нахранат. На тој начин нема да представуваат опасност за минувачите. Они се веќе дел од целиот овој објект, така и беа тука кога дојдовме, и така си дадовме за задача, значи да делуваме, ете, барам спрема нив колко што можеме, да им помогнеме да бидат редовно нахранети. Сега пред еден период имаше потреба, едното куче, моето црното куче, ако го приметивте, која што веќе има и име, Илчовица, секој ден, и тоа сите ја знаат. Имаше потреба од медицинска помош, делувавме колку што можевме, заете и луѓето да бидат заштитени, како муштерии кои доаѓаат овдека во самиот објект, а и самото куче. Граѓаните на Велес имаат големо разбирање за бездомните кучиња. Најчесто кон нив се однесуваат хумано. Од Сдруженијето обезбеди живот се задоволни, вела дека работата им е олесната од добрата соработка со велешани. Огромно разбирање. Третманот, хуманиот третман кој што ние го налагаме, односно и кој што го промовираме, за кој што се залагаме да се применува во градот, тоа се голема бројка кој што сега кога би започнал едноставно не би имало готово во секој случај. Граѓаните на Велес се хумани и тоа го почитуваме. Денешниот 4 април е светски ден за заштита на животните. Познавачите велат дека граѓаните на Велес генерално ги сакаат животните и често се одлучуваат некои од нив да ги вдомат.